Детската болница Козле остана без капка вода. Притисокот бил многу слаб неколку денови, а од утрото чешмите целосно се суви. Не станува збор за дефект со водоводната мрежа, бидејќи со ваков проблем последниот период се соочуваат жителите од повисокиот предел на Скопје. Директорката на болницата во изјава за Алфа вели дека веднаш побарале техничка вода, а и донации за да имаат вода за пиење хоспитализираните пациенти. Болницата функционира на тој начин што од водовод веднаш не обезбедија цистерни со техничка вода, така да таква вода има цело време. Апаратите за анализи дел работат, од венска крв не работат, бидејќи за тоа е потребна вода. А вода за пиење секако и болницата ќе набави, а и од сите оние кои што имаат вода за пиење флаширана, побаравме и донации. Проблемот кој тлее од почетокот на топлотниот бран ескалираше денеска кога без вода останаа поголем дел од високите зони во градот. Најкритично е во населбите Водно и Пржино. Навечер доаѓа само после 12 до 5 саба. Вчера немаше од Сабаље од 10, тек вечерта во 1 сат и Сабаље од кај 7 сат нема се уште. На оваа жештина можеш да замислиш како е, сега сидиш дома испотен, све не можеш да се истушираш. Доаѓа од време на време, ама не. Па од минатата недела, прошлата недела, во неделата за викендот нема вода. Немаше недела, понеделник, вторник. Тешко. Полниме кофи кога ќе дојде малце притисок. Шишиња со вода, купуваме вода за пиење, ама проблемот е хигиена, не можеме нити да се избањаме, нити да изчистиме по дома, машина за перење нема шанси. Па нешто после 2 часот наутро може нешто да протече некоја славина, но катастрофално е кога ќе ја отвориш чешмата дека нема ни капка вода, ни во тоалетите, ни за туширање, ни за пиење. Граѓаните изминатиот период одржаа и неколку протести, бидејќи принудени се да чекаат до 3 часот по полноќ, кога им се качува притисокот поради намалената потрошувачка, за да вклучат машина за перење, да измијат садови и да се искапат. Во повеќе наврати ги повикаа надлежните да им обезбедат вода, но водовод наместо да понудат решение го повторуваат истиот одговор. Потрошувачката била многу голема. Во моментов градскиот водоводен систем функционира со намален притисок со повремени прекини на вода на некои улици. Дивите приклучоци секако дека имаат негативно влијание на состојбата на системот и водоснабдувањето, но за таа цел се организираат акции за нивно откривање. Истиот одговор го кажале и на директорката на болницата Козле, која се надева дека најбрзо ќе се надмине проблемот. Од водовод, како што и е кажано и јавно, е заради намален притисок, голема потрошувачка на вода, високи температури, резервоарите се скоро испразнати, заради тоа нема вода, се работи на санирање на проблемот, до кога не знаат ни тие точно да ни кажат. За министерот за локална самоуправа Златко Перински, недостатокот на вода е кулминација на сите наталожени проблеми во градот и во јавните предпријатија. Од она, ја што го имам како информација, тоа е дека станува збор за технички проблем и мислам дека многу соодветно тоа може да ви го потврди и самиот менеджмент на јавното комунално предпријатие Водовод и канализација Скопје, но она што е уште поинтересно и упатувам еден апел до вас, до новинарите, да видите каде се најголемите инвестиции кои што градот Скопје и јавните комунални предпријатија ги имаат направено во изминатите, би рекол, 3 години и многу брзо и јасно ќе ви стане одговорот зашто ги имаме овие во моментот технички. Од кога почнаа високите температури, од водовод апелираат рационално да се користи водата, но како ќе се надмине слабиот притисок кој ги остава дел од скопјани без вода, не кажуваат. Велат дека потрошувачката оваа година е зголемена од 15 до 20% во споредба со лани, но во нивните дописи нема најави за рестрикции за граѓаните, барем да може да планираат.